Во 2009 година сметот во Скопје се собираше со 6 стари камиони на 600.000 жители. Решение. Набавени се 44 нови камиони за собирање смет за јавното предпријатие Комунална хигиена. Поставени се 116 мрежести контейнери за селектиран отпад. Бесплатно се поделени 60.000 пластични канти за отпад. Јавното предпријатие Дрисла се поднови со 7 возила. Набавени 2 нови метларки за улици. Двојно проширен стационарот за кучења Вардариште. За Скопје. Ветивме, направивме.